Сите вие знаете, јас имам лежено затвор 8,5 години. Од тие 8,5, 5 години сум бил под третман. Строг, засилен надзор без работа. Затворен во келија 2-3. Никогаш во животот не сум запалил цигара, иако покојниот татко ми секој месец ми носеше, пошто беше сигурен дека јас ќе пушам за да ми помогне пушењето. Ќе гласам против овој закон, затоа што сметам дека областта со пушењето беше една од областите кои што беше доста солидно регулирана и каде што веќе се воспоставија стандарди, така што голем дел од нашите градови во Македонија личеа на најголем дел европски градови. Јас не сум пушач, не сум била никогаш и можев слободно да одам било каде, да се чувствувам слободно, да се чувствувам здраво, незагрозено од некој што би дувал во мене.